tebe Isuse, predavam tebe Gospode, sve ti predavam tebe. Koji si na nebesata, da se sveti ime to tvoje, da dojde carstvo to tvoje, da bide volja ta tvoja, kako na neboto, taka i na zemljata. Lebot naš nasušen daj ni go i denes, i prostini gi dolgovite naši, kako što i nije im gi proštevame, a bi trebalo da im gi proštevame našite dolgovi, dozno kao dolgovi. I ne vovedi vo iskušenje. I ne vovedi vo iskušenje, bo jako se veli, no izbavi ne od lukaviot. Nikoj nikogo ne iskušuva, čekolo go iskušuva negovata pohod, koja go vleče i mami, pohodta na telото, želbata na očite, gordosta na životot. Но избави не од лукавиот, зашто Твое е царството и силата и славата во сите векови и во векови. Амин. Амин. Второ послание на апостол Павле до Коринтијаните. Читаме од Божиото Слово, Словото на животото, на што нашиот Бог преку Исуса Христа, кој е самиот Слово, ни го испратил за да разбереме зошто сме овде на земјава, што ни се случува, каде одиме. Во Прво Јованово има еден текст: ние знаеме дека сме од Бога и дека целиот свет лежи во зло. Последниве денови и времења, посебно во Македонија, вие можете да видите колку целиот свет лежи во зло и што и се случува на вашата земја, во вашето соседство, како се разградува еден систем, како се уништува се што е добро. Дури се оди до таму да се пребрише она што е запишано овде. Идентитетот, Бог им ги дава имињата на нациите и народите. Македонец запишано во Светото писмо Македонија. И секој колено и секој јазик да го слави Бога, не се почитува тоа. Павле, апостол на Исус Христос, апостол на Исус Христос, по волја Божија. Ете ја повторно волјата Божија. Ние овде сакаме својата волја да ја спроведуваме, своје волие, дволие, спротистовен на Бог. Павле, апостол на Исус Христос, по волјата Божја,
tatko moj, te molam i vovije slova da bide tvojata Božja volja i tvoj duh da bide vovije slova da oživeat, da gi razbudat srcata na nije što gi slušaat, da gi iscelat, da im gi zemat bolkite, bolestite i stradanja, tako voljata Božja i bratot Timotej do crkvata Božja po Korint, zajedno so site sveti po cela Ahaja. Ахаја и Македонија, термини запишани во Светото Писмо. Денеска нашиот јужен сосед сака да го избрише нашето име. И можеме да дадеме и други примери кога костурскиот владика Каравангелис Павлос Мелас ги благословувал луѓето од Крит. Ги нарекувал Христови војници кои колеле жени и деца по македонските села. Наместо да го негира нашето име, подобро е да се покајат, за да не го водат целиот грчки народ во огнено езеро и во пропас. Благословен нека е благодат и мир за сите од Бог Отецот наш и Господ Исус Христос и до вас кои ги слушате овие слова. Благословен нека е Бог и Отецот на нашиот Господ Исус Христос, Отецот на милосрдноста. Значи, еве го нашиот Отец каков е. Отецот на милосрдноста, на едно место вели вечно не се лути. Господ не е сатрап, не е макро, како што некои веруваат дека ако убиваат луѓе што не се од нивната вера, горе ги чекаат девици. Тоа е сатанско. Зарем толку немате ум, очи, молете го Исуса да ви ги отвори, да видите што правите. Благословен нека е Бог и Отецот на нашиот Господ Исус Христос, Отецот на милосрдноста и Бог на секоја утеха. Ако имате потреба од утеха, повикајте го Исуса Христа. Исусе, Сине Давидов, смилувај ми се. Не можам сам, потребен си ми, дојди во моето срце и простувам на сите. Се покајувам, се откажувам од сатаната. Се покајувам за сите гревови. Тој не утешува. Исус, односно Отецот кој пребива во него при секоја наша неволја, тој не утешува. Та и ние да можеме да ги утешиме сите оние кои се во неволја со онаа утеха со која Бог не утешува нас самите. Значи, суштинска работа да признаете дека не можете сами. Не можете сами, целиот свет лежи во зло. Да го повикате Исус, зашто како што изобилуваат Христовите страдања во нас. Ние суштински почнуваме да страдаме кога го избираме Исус. Оти гледаме дека целиот свет лежи во зло и тоа го сеќаваме дури на телесно и на душевно ниво. Ако сме во неволја, тоа е за ваша утеха и спасение. Значи, како што вели Бог, го даде душа, треба да ги давате и вие душите своји за браќата своја. Оние даде душата своја за секого од нас. Не се грижете за оние што ви го убиваат телото, оти душата не можат да ви ја убијат. Ако сме во неволја, тоа е за ваша утеха и спасение. Ако сме утешени, тоа е за ваша утеха и спасение. Ние сме дел едни од други. Малку квас го подквасува целото тесто. Исус, кога го крши лебот, покажува дека сме ние сите еден леп, лебот на животот. Тоа е главата, ние сме органите, дека ние сме делови еден од друг. Тие стануваат делотворни само кога ги претрпувате истите страдања што ги трпиме и ние. Милост сакам, а не жртви. Ако страда еден дел од телото, страда целото тело, добро е пишано. Не можеме ние да бидеме среќни ако некоја црква страда е Христова. Тоа е дел од нас. А и надежта наша за вас е цврста, за вас, браќа. Се утешуваме ли? Се утешуваме за ваша утеха и спасение, знаејќи дека како што учествувавте во нашите страдања, така ќе бидете учесници и во утехата. Слава ти, Господи Исусе Христе, браќа. Браќа, не сакаме да ја затаиме неволјата што не снајде во Азија, па и денеска нас во Македонија, дека бевме оптоварени прекумерно и се уште сме оптоварени дури и преку нашите сили, каков притисок се врши врз Македонија. Ние се надеваме, не се надеваме ни живи да останеме, но кога има еден праведник што се моли, како што ги спаси ни невејците, ќе ги спаси и македонците. Туку сами во себе ја примивме смртната пресуда. Живееме ли, умираме ли, Христови сме. Македонија е Христова земја, он ја запишал, он ја именувал. Запишана е во живото слово во Светото Писмо. Божиото слово не се враќа празно, се исполнува.
ја примивме смртната пресуда бидејќи не се надеваме на себе си, туку на Бога. Бог ќе намири, Бог ќе донесе надевање на Бог. Препушти му ги сите грижи. Не можеш да го победиш светот, целиот свет лежи во зло. Кој го победува светот, оне што верува дека Исус е Син Божји. Ако веруваш дека Исус е Син Божји, го повикаш да живее во твоето срце. И тој не избави од таква страшна смрт, вели апостолот Павле, во дух, од дух. И уште не избавува, и ке не избавува, и може и вас да ви избавува. И тебе, брате, што слушаш од другата страна, ако го избереш Исуса Христа и го повикуваш во секоја неволја, па со помошта на вашата молитва, на нашата молитва, за нас и за вас многу луѓе, да му благодарат на Бога за даровите што ни се дадени поради вас. Духовни дарови, дар на мудрост, дар на знаење, дар на разбирање, дар на толкување јазици, дар на зборување јазици, дар на исцелување, дар на правење чуда. Дар на вера, дар на вера. Луѓето пеат Исус воскресна од мртвите, но не веруваат суштински. Бидејќи нашата пофалба е оваа, сведоштвото дека со простодушност и искреност, а не со телесна мудрост. Со простодушност и искреност придете му на Бог, а не со телесна мудрост. Туку со Божја благодат да разберете дека живееме на светот, особено пак меѓу вас. Луѓето мислат дека се живи сами од себе, дека тие прават деца. И зашто друго не ви пишуваме. Бог е самиот живот, самиот дух што е во нас дувнат, вдахнат, е Бог, односно е срнце, љубов, пламенче кој треба да се распланти, да чекорите во дела на љубовта, да се усовршувате во љубовта, да раснете. Љубовта е најважна, боти, ако љубов немам, ако љубов немам, ако љубов немаш, ако љубов немаш, ништо не си. Зашто друго не ви пишуваме, пазете го овој стих. Освен она што го читате и разбирате. Значи, апостол Павле во дух ги срочил овие слова, колку што можеме да разберем и да читаме, тоа ни го дал Бог. И Бог се објавува и денеска, се објавил за поупатените, за возрастните во духот кои ги разбираат работите. Телесниот човек не го разбира духовното и затоа не можете да го разберете светото писмо и затоа сте се поделили на деноминации и се расправате која црква е вистинската. Една е црквата, пасторот, владика и попе Исус Христос. Освен она што го читате и разбирате, не ви пишуваме друго, вели апостол Павле, па се надеваме дека до крај ќе го разберете дека Бог е љубов. И кој пребива во љубовта, пребива во Бога. Ако љубов немаш, ништо не си, значи го немаш Бог. Како што веќе донекаде и разбравте дека ние сме ваша пофалба, како и вие наша, дека ние сме дел од еден систем во кој треба да се вратиме во законот на љубовта, како отпадната природа и спротивставени, да ја оставиме таа стое своја волија која не доволе до овде, до материјалниот свет, и да се вратиме во духовното царство на љубовта кај нашиот Отец Небесен. Значи, ние сме ваша пофолба и вие наша во денот на нашиот Господ Исус Христос. Секој ќе дојде во тој ден, ќе го остави земното тело, освен ако не биде просветлен толку да поверува во Исус и да го просветли телото. Значи, го остава своето земно тело и застанува, се представува пред Бог во театар, место за гледање, атар, место за дарување на својата љубов. И тогаш ќе се види колку љубов дарувам, тоа што го добил од Бог љубовта. Ја споделил и со таа увереност се готве да дојдам кај вас порано, та повторно да примите благодат и преку вас да заминам за Македонија. А од Македонија пак да дојдам кај вас, да вие да ме придружите до Јудеја. Ахајци, разберете дека Македонија и македонци да ги напишал Бог, вие се запишани ахајци, па грци, па хелени. Никој не ви бранел да се пишете македонци. Не можете вие да забранувате се она што ви го прават вам, правете им го и вие и преку вас да заминам за Македонија. Бог што составил човек да не разделува. Но сметајќи го ова, може би лесломислено помисли, видите, Македонија и Јудеја една до друга спротивставени, рамо до рамо. Едниот избран народ
No nego pozna, dojde kaj svojite i svojite nego pozna, iako imaše proroci starite pisma gi imaše, nego pozna, znači pismo to ne se razbira so tele senum, tuku so duh. Drugi te gi izbra Bog, izbran sad, apostola Pavle go sonova Makedonecot. Makedonecot znači go poznaval Bog i prethodno. No smetajki gova može bi lesno misleno postap ili pa što se nakanuvav po telo li se nakanuvav. Nakanuvanje po telo to tamo je to da, da bide i ne. Но Бог е сведок дека нашиот збор до вас не беше да. Бог знае, Исус ке намери, Исус знае, зашто Синот Божиј Исус Христос, кого го проповедаме меѓу вас, јас, Силван, Тимотеј и сите други, дај Боже да се повеќе, дај Боже да не сме двајца и тројца собрани во Негово име да бидеме илјадници. Значи Синот Божиј не беше да и не, туку во Него беше да, да. Бидејќи сите ведувања Божји во Него се да и во Него амин за слава Божја преку нас. Значи сите ведувања во Него се да, што и да побарате во Моје име ќе ви се даде. Одиме на прво соборно Јованово, 3 глава, 22 стих. И што и да запросиме, и што и да запросиш ти, да запросите, добиваме од Него. Што и да запросиме, пазете, бидејќи има еден услов, ги пазиме заповедите Негови. Бидејќи ги пазиме заповедите Негови, ако не добивате, што и да запросите. На друго место вели, што и да побарате, ако е Божја волја, ќе добиете. Ако е Божја волја, може би им сакате нешто своје волно, што ќе ви наштети. Значи, детето често не знае што прави. Зато имаме ние татко на небесата. И што и да запросиме во Негово име, добиваме, бидејќи ги пазиме Неговите заповеди. Ако ги пазиме, а Неговите заповеди не се тешки, љуби го својот ближен како самиот себе. Значи, како што се сакаш себе си, треба да го љубиш својот ближен. Кој е твојот ближен? Сите надвор. Сите сме дел од еден небесен Отец кој не создал, кој помалку, кој повеќе, некој не го разбрал Исус, живеат во други вери. Треба и нив да ги љубиме. Бог е оној кој не утврди со вас, со вас, со сите во Христос и не помаза. Значи, зборуваме за помазание во дух, да го разбирате словото. Затоа ги читам овие слова во дух и вистина, затоа што некако што сакам јас, татко мој, туку како што сакаш ти, нека действуваат овие слова на секого оној кој е отворен и кој ќе рече, Исусе, те сакам, Исусе, ми требаш, без тебе не можам да направам ништо. Пазете сега, 2 Коринтијаните, 1 глава, 22 стих. Тој, кој тој он, Бог, не запечати, не запечати и ни даде залог на духот. Ни даде залог на духот во срцата наши. Значи имаме печат и залог на духот. Кој е тој залог на духот? И го создаде Господ Бог човекот од прав земна и му дувна во лицето, во душата, во срцето, дух, дух животен, дух, залогот на духот е во нас, во секој од нас е Божиот дух, само што некаде едно пламенче и не може да се разгори. Нема доволно љубов, треба да го отворите срцето за љубов. А јас го повикувам Бога за сведок на мојата душа, дека штедејки ве вас и нас, не дојдов во Корин досега, не дојдов во Македонија досега, но некако ние да владееме со верата ваша. Дар на вера, секој има право на избор. Туку сме соработници на вашата радост, ако го изберете Исуса, бидејќи во верата вие сте цврсти, дај Боже да сте уште поцврсти, да сте уште поцврсти. Во дела на љубовта покажи ми ја верата своја без дела, а јас ќе ти ја покажам верата своја од моите дела. Какви дела? Дела на љубовта. Љуби го својот ближен како себе си, ако тој ближен е гладен, жеден, напој го, посети го, утеши го. Подели се што имаш со него, материјално и духовно. Простете си едните на другите. Простете си. Простете си едните на другите, како што јас ви простив вам. Ефесијаните 4.32.
Но, луѓето и понатаму не си простуваат едни на други, во непријателство се помнат со години некои зборови што им ги кажал човек. Е, ти тогаш кога ми рече се сеќаваш, си го трујат срцето, се љутите, не простувате. Увредени сте од луѓето, не заборавате, него завртите и другиот образ, образот на љубовта, и не живеете како Исусови следбеници, поучете се од мене, бидејќи сум кроток, кроток и смирен по срце, и вашата искрена молитва да ви биде услишена, треба да им простите на сите. Треба да решите да не грешите, да пребивате во Бог, значи да пребивате во љубовта. Треба да им помагате на слабите во зло, да ги почекате тие што се гладни, што се бебиња во Христос. Римјаните 12:17-21. Љубовта треба да ви биде судија. Ќе ви биде судија. Ако постои љубов, ако Бог пребива во вас, вие ќе простувате, нема да мразите, нема да осудувате, нема да има омраза, осветољубивост. Каде постои љубовта, таму самиот Бог пребива во срцата и душите. Простете, за да ви биде простено. Со каква мерка мерите, со таква ќе ви се мери. Велми и упреку вие самите себе се мерите, самите себе се судите, самите себе се осудувате и не се љубите, самите себе се навредувате. Бидејќи ние сме дел од едно тело, сите сме едно тело, во еден дух напоени. Под кого мисли тој? Не само на црквата, сите луѓе се напоени, напоени, напоени. Со љубов, со љубомора го чува Духот што го, со ревност го чува Духот што го вдакнал во нас. Значи, тој не запечати и ни даде залог на душите наши. Сите сме браќа и сестри. Тоа е христијанство. Простим, татко, не знаат што прават. Татко мој, те молам за исцелување на сите овие луѓе кои ги слушаат овие слова, да влезат во нивните срца, да ги исчистат од сите болки, болести и страдања, оне што ќе рече: Исусе, те сакам, помогни ми, Исусе. Изречи го тоа: Господе Исусе Христе, мирот Твој нека прејде на секој некој го слуша ова слово. Да му се отварат очите и ушите и со срцето да разбере, та да се покае и да го исцели. Ти благодарам што ми го подари овој ден, што ми даваш слово со власт и сила. Мир вам до Божјо Царство Небесно. И благодарам што ја чуваш Македонија и покрај сите предизвици. Бидејќи си ја запишал, таа е твоја земја. Оставам се во твоите раце. Те молам да исчистиш од мене се што не е од Бог. Те молам да ме усовршиш во љубовта. Потребна ми е твојата сила, твојата љубов, твојата милост. Мир вам до Божјо Царство Небесно. Брате и пријателе, ако те мачи нешто, гледаш дека целиот свет лежи во зло, потребна е Исусовата сила и љубов. Клекни на колена и речи: прости ми, татко, погрешив пред тебе и пред небото. Се откажувам од злото, им простувам на сите. Дојди во моето срце, помогни ми, дај ми сила да надвладеам, да се облечам во твојата љубов, да пребивам во тебе, да пребивам во љубовта. Мир вам до Божјо Царство Небесно, бидејќи ако љубов немам, ништо не сум. Ако љубов немаш, ништо не си. А Бог е љубов. Кој пребива во љубовта, пребива во Бога. Ако немаш љубов, го немаш Бог. И тогаш си во овој свет и лежиш во злото. Мир вам до Божјо Царство Небесно. Амин. Се ти предавам тебе, Исусе. Се ти предавам тебе, Господе. Се ти предавам тебе, Татко мој. Се моле, е Твоје. Ти ме создаде од празна и дух животен, дух на во мене, по образот Твој. Me создаде.
duša nalik na tebe, se ti predam tebe, Isuse, se ti predam tebe, Gospode, se ti predam tebe, Tatko moj, se moje je tvoje, ljubav ta tvoja me obleva, tvoja ta raka me pozema, vo srce to moje prebivaj, Isuse, Gospode, ja si pripadam tebe, Isuse, ja si pripadam tebe, Gospode, ja si pripadam tebe, Tatko moj, se moj.